По неколку одлагања, денес конечно беше одржано првото рочиште за спорната градба на пензионерскиот дом во Штип. Се одржа рочиштето, ги истакнавме воведните говори. Значи, обвинителство останува на ставот дека има кривично дело бесправно градење. Одбраната, односно ние тврдиме дека нема бесправно градење, дека се работело согласно законот, се чекало само одобрението за градба и промена на урбанистичката планска документација. Наредното рочиште во врска со овој случај ќе биде наскоро. Следното рочиште е закажано за 30 април и ќе има на дополнување на вештиот наут и мислење на вештото лице и нормално распит на обвинетите. Инаку, случајот со изградбата на пензионерскиот дом во Штип досега предизвика исклучително внимание, а пред се како политички мотив за пресметки и меѓупартиски обвинувања. Сите контраверзи започнаа откако претходната влада и локална самоуправа на Штип го прифатија ревидираниот проект со кој наместо два, зградата е одлучено да има шест катови. Спорно за обвинителството е тоа што градежните активности на објектот се одвивале пред да бидат завршени измените во деталниот урбанистички план.